Топлотни удари, топлотни грчеви, функционални нарушувања на централниот нервен систем се само некои од симптомите кои ги предизвикува топлото време, дури на крајот на август, поради што на граѓаните им се советува и понатаму да се придружуваат до препораките на својата интернет страница која ги објави Институтот за јавно здравје, но и матичните лекари кои секојдневно упатуваат апел до своите пациенти. Високите температури, исто како и ниските, влијат врз општата здравствена состојба кај граѓаните. Меѓутоа, топлото време предизвикува зголемен морталитет кај ранливите категории на граѓани помеѓу населението. Најпогодени се старите лица, хронично болните, доенчињата, работниците на отворено и трудниците. Значи, високите температури влијаат како на физичкото, така и на психичкото здравје на граѓаните. Најпогодени се секако децата и постарите пациенти, како и бремените, како што рековте. Затоа се советува избегнување да се излегува надвор во периодот меѓу 11 и 17 часот, да се пијат повеќе течности, да се зема полесна храна и да се внимава кога веќе мора да се излезе на сонце, да биде заштитена главата. Едноставно да се внимава на тоа кога се излегува и како се однесуваме. Топлото време може да биде причина за стомачни цревни заболувања, како и за труење со храна. Затоа пред употреба задолжително е овошјето и зеленчукот темелно да се измијат. Термички приготвената храна веднаш да се конзумира. Ако не се направи тоа, приготвената храна се става во фрижидер на 4 степени, пред употреба да се загрее на плюс 100 степени Целзиусови. Исто така, потребно е да се избегнува производи што термички не се обработени и посебно да се внимава при конзумирање сладолед и разни кремови. Велат лекарите, но и препораките од Институтот за јавно здравје.